місто правитель. Бачить. Здраво, другарі. Здраво. Ні, треба да возьме денеска до Єдан град. Айдахо Фолс. І па трябваше да рентаме или количка, или овој пат рентавме економи класа, не рентавме комфорт. Ствари, не знам како за ни, ама ова е економи класа. Ова. И го добивме ова, добивме Крайслер. Добивме нешто што там оваа марка ја возеа джандарите кај нас памтам, многу одамна. Да, и добивме уствари кола со спална. Сега малце ми е криво како ова, не го рентавме за Денвер, па што многу боље ќе се спиевме. А? Да земам една кеса за Гјупресли. Ајде, може. Што добивме сега со оваа кола? Прстовол, пак нели нормално не знаев како да ја запалам. Ја викам, не, сега готово, имам возена кола и ќе знам како да ја запалам. Сега ја запалив, што ја запалив и... Ер, нема менјач. Ка буквално? Никаде нема менјач. Никаде нема менјач. Да, да, не ти треба менјач за брзини, ама пак мора да ставиш брзина за да тргнеш некако. И... Ова е менјач. Ова. Ова. Ова е менјач. Моментално, еве Кике нека влезе и ќе демонстрирам како тоа усвари работа. Ај земи си го телефонот во руката, молам. Па нека не ти го ставам никаде така да земи си го фрт. Е, вака се. Значи окей, се стискам, старт стоп енџин или кошо глупи американци директно нема може да разберат. Си се пали ова, си се пали това и имаш менјач. Риквертс си ја менели. Такво, за позади што ни кажа камерче, и ова ти е драйв. И сега возиш. Менјач. Ке, само те молам, се додека возам. Тука се појачува звук. Окей? Okay? Не тука. Да не заебеш работа, окей? Okay? Ја само да си кажам. А да, у меѓувреме, пошто после ќе возиме, нема да можеме да експорнеме кола како што треба. Најдовме ова. Ова ти е ретровизор за да си ги гледаш дечињата позади што ти прават. Овако гепек. Како е голем спална пичкума. Ајде, гаси, ова немаме дечиња, уште не ни треба тој ретровизор. Идеме Кеке, на 3-4. Затоа што знам да замижам и дишам, се што ми лежи на душа на нес да пишам. Пробај ти, не е тешко ко што мислиш, пушти ги на слобода, нека лета, твоите мисли само диши. Рекица убава. Кур го боли? Кур го боли на сред пут застанал? Слово. Вопште не ми е гајле дали тука смее вопште се стои пошто сме на сред автопут, ама нема. Јас ќе си застанам пошто оваа убавина не се пропушта. Види го, тоа е сено. Каква е таа убавина? Сено. Така мора да се застанам и се сликам. Еј, и она му е убава. Ај, она му е се сликам. Ај, ние се сликам. GoPro, take a picture. А, не може да снима. GoPro, stop recording. Ке шо бреш? Снимам. Види колко и се убави новите на вечерина Кики. Ја во убава, ајде идеме, ајде, ајде, претеравме. Ајде гаси се, влагај во комбето. Ајде да лажеме да имаме кендис и да киднапираме деца, сагаш? Имаме кендис, нема да лажеме. А па добро, ама да киднапираме деца, не кеме мончубата ли? Ајде влагај. Значи кога конечно завршивме работа, пошто дојавме тука нешто по работа, административни срања, и можеме сега да конечно да ги испитаме што се другиве копчиња од ключа под кола. Окей. Многу ме интересира ова. Ова што е да се движи два пати напред. Ајде. Не. Не. Па што е, другава за друга врата. Ајде. Ете. Ете. Што е ова? Ама за гепекот валја. Не, валја за гепекот. Иде бе? Да, да, да. Ете го. Ето го се тига. That's what she said. А ова што е? X2. А. Не знам. Свирка, нешто изгледа па нешто заклучува, отключува. Јако. Ова паник валја на него стиска. Не, не, не. Да не паничи. Yeah.
се почестиш. Много е бахал празен, не бе, бе. Айде тук. Шо найде кеке? Шо найде кеке? Джидже. Шо найде? Фотос. Найдахме фотобут и цекаш сме да сакале ово кефика, цекаш ка сакала. И сакаме да се сликаме. Не знаеме колко ке не собере тука во ова. Ке не. Ке пробваме сега. Ке не. Айде. Не можем да влезем. Можеш да влезем. Чао. Стой се. Не собра. Едвай. Добро, чекай сега да видиме шо има тука. Прайс, што 15 долари? Каде мора 15 лева? А, па може и со картичка. Да, де, со тоа мислят да платим. Камера контролс, нещо вади слики. И демек трябва да сега да правиме паци. Айде да, не знам, ще правиме. Не. А да си се сликаме ли со... И да му речеме само да не ги изпринта, сакаш? Значи... Никакия ова не е направена за нас. Each unique category contains a group of themes. Use the up and down buttons to select a category. Then press OK to continue. Добро. Ама up and down buttons не оде. Абе, идат како не? Не оде. Па ово не работи, ово не излажа. Па нема down, има lower picture сам. Добро, може и cancel. Не работи. Press the OK button to continue. Епа select ако стигнем прво. Аааа. Ама не е верла. Now use the up and down buttons to choose a theme. Ето ме. Up and down buttons. Я се гледам. Не, ама деди понавак. Е, пауз. 3, 2, 1. Овде трябва... No. Great! Now, get ready for your next pose. Е, птичка има. 3, 2, 1. Ами гледал камера. 1. И аз в птичката гледам. Great! Now, get ready for your next pose. 3, 2, 1. Иреко моментално не гледаат од надвор. Now, не гледаат your final pose. 3, 2, 1. Ги процесира нашите фото. Катастрофа, ја мислев може да си одберем ако не ја сакаме некој. Ги сакаме. Супер се. Таа со птичката ја сакаме. Ајде ги спринта. Ајде процеси. Иван ме стегаш. Ипак и ќе сега. Јас сум голема личност, има се. Ер фотос will be ready shortly. Па не знам. Иван тоа беше неспремно. Ке супер беше, вака се прави ова. Јас морам да диркам, не знам каде ќе видам. Види ова со птичката колко е убава. А гледаш шо е муабето, као стикери ги добиваш, ова е у секоја рамка и се у секоја рамка ги имаш сите 4. Оваа рамка ги имаш сите 4, оваа рамка ги имаш сите 4. Кај ќе искочу? Никој не ме гледа. Никој не ме гледа, јес, иде ги боли корачо, ние се сликаме сигурно овие. Сите ова го направиле као пред 28 години, не уште му се радуваме на ова. Пушам никој да сме ние. Кога баш се сладки сликичките? Сликичките наши. Лоле, катастрофа камера. Ке за тоа реков пред 28 години ево. Добре, едната слика е ово. Првата е срање, да, втората мене много ми се слика, пошто гледам птичката. Ти се слика. Птичката, ми се слига, да. Да, паризираме. Третата паризираме, супер. И тука ти ме сакаш, а јас се плашам од љубовта. Точно. Ова што се стикери? Да, стикери се стикери. А сите се стикери? Сите се стикери. Бол. Sandals, heels, wallets, boots, hats, car seats, couches. So you say I can clean my couch with this? Suede, leather, or microfiber, tweed. Doesn't matter. You're gonna need to take a towel, wipe it. Oh my god. Boom. Couple drops. Start on that beautiful Adidas check. I wear these for like 2.5 years. For everything, literally. Protect your shopping hands. Дара кога е језиво ствари. Така, то точи млеко од цицка, види ја. И ствари. Кикја, кај се навјаш? Се навјам во една од најубавите книжарници. Таа се вика... Barnes & Noble. Види колко е радост. Исмрадно, знам, ми се плаче. Е, па стварно е така. Прелјефме. Ја вака се усекав преска која влеговме у подавница за такви играчки, за такви работи. И за гейминг, за покемони, много покемони. Сакам! Сакам се!
počnemo? Agata. Agata Kristina. Da. I vegi mojte si gi najdu. Bleach. My precious. И да, и Dragon Ball. Али Блич. Иначе да, за тие шо не знаевте, манга иначе се чита од наопачки. Као не од оваа страна, тук од оваа страна. Знаеш зашто? Пошо ретардирани јапанци. Иста цена се како и нас у академска. Затоа никогаш ги немам купено, пошо се Огин скупи. Но затоа, еден паметен човек навивал за Интер и го измислил интернетот. Сакаш да читаме нешто од овие книги, бе? Лустери? Од овие лустери. Слушай! Добре, знаеме дека ги имаш поло од овие, браво. Ајде се. Сакам нешто на читато. Најдов уште едно убаво место за мене. Плачки, сите плачки, много плачки. M&M. Плачки. Ние сме такви срекли овде во Америка. Се најпрекрасно успеваме да начекаме и да фатиме. Пример, најпрекрасни из Грейсонца, најпрекрасни за Едисонца. Имаме најпрекрасни луѓе покрај себе. Роденденковци. Треки на роденден. Ала. Чекај, уште не ми е роден ден тука. Сите фатија тука ми честитаа денес роден ден, а мене уште не ми е тука роден ден, уште не ми е стигнат роден денот. Али фала, уште ке случи. Купив Покемон и Бетмен на очери. I'm Batman. Си купив патики и Кики си купи патики. На Кики се купа. А да, на Кики се добро, на ги снима. А после ово што? Тоа е... А ово што се сликавме, си купивме чистач за патики од тој нигерот. Си купивме... Успеа некој човек мене да ме убеди нешто да му купам. Е, она е крива, реално, али окей. Ти погледаш што ти направи чудо од патики. Да, не ми ги закрпи, само ми ги изчисти. Да, и типот ни даја бизнес идеја за едно чистење да продаваме. Така, кој сака чистење? Да, кој сака чистење, обратете се доле у коментари. Кај Кики у коментари. И да. Тај е капчето, си купи капче. Капче, што не тоа, спрејчето. И спрей од Марија... Марија Кири, Склодовска. Имав парфем ваков од неја, јубав. Иако сега е кучка станата, нема везе. Ајде идеме да возиме за тоа што мора да ја вратиме кола. Мислам, не мора да ја вратиме колава, или поише не се исплати да ја вратиме вечерва кола. Пошто утре ќе ни биде потсаба или потешка. Ме на работа. Да. И поевтино ни е сега да ја вратиме колата. Епа чорба. Еве ова за децата, тука уште го гледам јас ретровизоров. Ајде. Ајде деца. Деца во кола. Одма.